За хуман гест се одлучи делчевскиот градоначалник Горан Трајковски воочи на верските празници Велигден и Рамазан Бајрам. Неговата априлска плата ќе заврши кај верници од општината. Направивме пакети со прехрамбени производи, кои што ги оставивме во христијанскиот храм овде Света Богородица во Делчево и во џамијата во Делчево, а после таму старешините да ги поделат на луѓето кои што се од социјално ранливи категории, за да можат достојно и тие да ги поминат верските празници. Освен конкретна помош, во овој гест има и символика на заедничкото живеење на граѓаните од двете религии. Секако, празниците се тие кои што го зближуваат народот за меѓусебен соживот и почитување. Јас верувам дека сите ние тоа треба да го негуваме и во овој период и во иднина да оставиме една порака и до нашите поколенија, за да животот го тераат заедно, да се почитуваат меѓу себе, бидејќи само на тој начин и нашето градче, и нашата држава, и целото општество може да оди напред кога има соживот помеѓу луѓето. За градоначалникот Трајковски ова не е прв хуманитарен гест. Тој претходно во неколку наврати на различни начини во пресрет излегуваше на многу граѓани на кои помош им беше потребна.